Последните акции што ги презеде Министерството за внатрешни работи за разбивање на организирана група која на незаконски начин издавала патни исправи, како и заплената на огромна количина дрога, се доказ за бескомпромисната борба против организираниот криминал и корупцијата. Овие две значајни акции, каде се уапсени вработени во Министерството за внатрешни работи, се потврда за професионалниот, ефикасен и неселективен пристап на полицијата во спречувањето на незаконско дејствување. Наместо како целата јавност да го поздрави постапувањето на полицијата, од ВМРО-ДПМНЕ повторно видовме обид за одбрана на криминалот и криминалците. Додека траеше сложената полициска акција Двојник, ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски се обидоа да ја саботираат акцијата преку пласирање на информации во јавноста додека таа сѐ уште траеше. Откако не им успеа обидот за саботажа, од Белиот дворец продолжија да шират лажни вести и дезинформации за акцијата, со што свесно и неодговорно ја загрозуваат натамошната истрага. ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски идентично се однесуваа и за акцијата во соработка со нашиот стратешки партнер Соединетите Американски Држави и нивната ДЕА, каде беше запленета голема количина на марихуана. Повторно лажни вести, повторно конструкции и повторно неосновани напади кон Министерството за внатрешни работи и полицијата. Очигледно е дека за ВМРО-ДПМНЕ е неприфатливо тоа што законите денес важат за сите подеднакво. Тоа што денес никој не е над правдата и секој одговара за сторениот криминал. Тоа не беше случај во времето на режимот на ВМРО-ДПМНЕ. Јавноста памети како во 2014 година ВМРО-ДПМНЕ и тогашната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска ја заташка аферата во која пасоши се печатеа во приватни домови. Јавноста многу добро памети и како синот на Трајко Велјановски беше ослободен откако беше фатен со дрога на границата со Грција. Денес, ваквите скандали се незамисливи. Напротив, денес се постапува против секое прекршување на законите, без разлика кој сѐ е вмешан. Денес, институциите се посветени на силна, неселективна и бескомпромисна борба против секаков вид криминал и корупција. Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ можат да се обидуваат колку сакаат, но нема да ги одбранат криминалците и криминалот. Денес секој одговара за своите дела. Благодарам.